ке се изолирали земјава од останатиот свет по најавата дека некои држави веќе размислуваат за воведување на така наречени ковид пасоши, а авионските компании најавуваат дека патниците треба да приложат документ дека се вакцинирали или прележале ковид. Индикативно е како ќе патуваат македонските граѓани кога државата најавува дека вакцините ќе стигаат во текот на цела 2021 година, а вакцини нема да има за сите граѓани. На прв поглед тоа звучи логично, зашто некои велат се е дозволено за повторно да не се разгори болеста во епидемиска или пандемиска форма, но тоа може да не доведе до изолација, вели за ТВ24 професор Даниловски. Меѓутоа, ако се земе предвид фактот дека ни оддалеку достапноста на вакцините не е еднаква за сите земји, а една од нив е Македонија, тогаш јасно е дека многу лесно ќе се најдеме во позиција на изолација, што дефинитивно ќе биде неправда кон нас и кон другите сиромашни земји, како да функционира стопанството ако објективно не е можно во догледно време сите кои имаат потреба од вакцина да се вакцинираат. Тој нагласува, ако воопшто дојде до воспоставување на вакви пасоши, пожелно е тие што ја прележале болеста да добијат потврда за тоа врз основа на серолошки тест со кој ќе се утврди дека поседуваат заштитно ниво на антитела. Министерот Филип Чутринава на јавниот сервис изјави дека е многу веројатно дека земјите ќе се обединат и ќе бараат некаква потврда за вакцинација. Пред нас е еден процес кој ќе обезбеди да го заштитиме здравјето и да бидеме безбедни при патувања, рече Филипче, без да прецизира како тоа би можело да се реализира во земјава. Од Министерството за здравство сепак информираа дека се уште нема јасен став на повеќето земји на Европската Унија и препораки како ќе се патува по вакцинацијата. Идејата да се користи пасош за вакцинација се уште не е усвоен предлогот на ниво на Европската Унија. Министерството за здравство ја следи состојбата и за донесените одлуки навремено ќе ги информира граѓаните. Велат од ресорното министерство. Очигледно државата мора да има јасен став како и стратегија како ќе го регулира ова за да се спречи опасност од изолација, но и да се разгледа можноста од повреда на човековите права, особено на тие што нема да се вакцинираат од некои причини или поради болест.